Со многу калкулации и забавено се одвива изборот на кандидати за градоначалници во општините во Кочанската котлина. Двете водечки партии, како предводници на коалициите, калкулираат со изборот како да се надмудруваат која какво кадровско решение ќе понуди. Со денешната промоција на кандидатурата на владеачката коалиција во Кочани се знае дека на 24 март за довербата на гласачите ќе се борат Ратко Димитровски и Милијан Донов. За сега нема најави за евентуално трет кандидат, било од некој од помалите партии или независен. Во општина Зрновци се очекуваше Блаже Станков глатко да се избори за уште еден мандат, односно кандидатура, но тука уште тројца негови сопартијци се надеваат дека можат да избијат во преден план. Сепак неофицијално шансите се на негова страна, пред се поради реализираните проекти. СДСМ тука се уште тактизира, бидејќи малите општини по правило се користат за подкусурување на коалициските пазарења. Слична е состојбата и во општината Чешиново-Блешево, каде ниту власта, ниту опозицијата утврделе кандидати со кои ќе се појават пред гласачите. Социјалистите на Дзинго се надеваат дека тие ќе го добијат градоначалничкото место, откако актуелниот на Дом не ја оправда довербата на граѓаните. Сигурно и ВМРО-вците овде не оставаат ништо на случајноста и се надеваат на утврдување кандидат од редовите на најголемата партија во државата. Во општина Виница речиси завршена работа е кандидатурата на Емил Дончев, но се додека истата не се официјализира, можни се секакви изненадувања. Таму опозицијската коалиција ќе настапи со кандидатот од НСДП